Приказни за Зоки Поки. Лидија. Не ќе постоеше Зоки Поки, ако не постоеше оваа Лидија. Оваа Лидија што е голема до моето колено и што има очи како џамлии. Не ќе постоеше Зоки Поки, но ќе постоеше едно дете со обично име Зоран. Кога првпат се сретнаа, Лидија му рече: „Како те викаат?“ А тој рече: „Зоран.“ „Не,“ рече таа. „Ти си Зоки.“ „Зошто Зоки?“ „Скратено. Така е поубаво. Ти си Зоки. Зоки Поки. Ако?“ „Ако,“ се согласи тој, малку збунето, но и зарадувано дека ќе има ново име. Рече гласно: „Зоки Поки. Добро.“ „Гледаш дека ти се допаѓа. Тоа ти е име.“ Навистина, тоа беше име. И оттогаш малечкиот Зоран како да стана голема и важна личност. Не дозволи никој повеќе да го вика со неговото старо име. А Лидија, што живееше на подолниот кат од неговата зграда, му стана најдобра пријателка.